Македонија се претстави на саемот во Варшава. Би кажал дека за мене е многу позитивно, затоа што оваа година имаме скок на полските туристи уште за 25%. Очекуваме 2020 година да имаме повеќе од 40.000 туристи од Полска, а исто за 2021 година веќе се при крај договорите со авиокомпанијата ЛОТ за директен сезонски лет од Варшава за Охрид. Тоа би значило уште поголем број на полски туристи, продолжување на сезоната и се надевам дека 2020 година ќе биде толку доволно долга и успешна година како токму оваа. Кога може да очекувате да стартува авионската линија Охрид Варшава? Охрид Варшава се очекува да стартува 2021 година. Ние сме во преговори секако со ЛОТ, но исто така за 2020 година од страна на туроператорите од Полска, во кои што има уште поголем интерес за Охрид и за Македонија, ќе се овозможат и кружни тури само низ Македонија, почнувајќи од Охрид, завршувајќи од Охрид, седумдневни. Исто така ќе се додаде уште еден чартер лет во текот на сезоната од мај до октомври од Варшава за Охрид и секако дека Катовица Охрид, линиите кои што се веќе воспоставени и се започнати од 2017 година ќе продолжат и во 2020 година. А други чартери, авионски конекции во наредниот? За 2020 година во соработка со Турсам веќе е во крајна фаза овозможувањето на чартер линии кои што очекуваме да бидат од Измир, од Истанбул и од Анкара по еднаш неделно. Исто така во септември месец ќе имаме чартери од Софија за прв пат, Софија Охрид, осум чартери. Дополнително се надеваме дека чартер линиите ќе бидат уште повеќе зајакнати. Исто така во крајни преговори сме со Croatia Airlines да имаме директна линија Загреб Охрид во 2020 година, со тоа што мислам дека 2020 година ќе заокружиме со скок во туризмот од 5 до 7, а се надевам дека што побрзо и многу блиску ќе се приближиме на бројката од 4 милиони Македонци.